Општина Кочани секоја година за 1 април, денот на шегата, организира априлијада на која учество земаат сите ученици од пето до осмо оделение, како и најмалите дечиња од градинките. Оваа година агендата на априлијадата ќе биде поразлична од претходните. Еве што за ова ни изјави Голубинка Георгиева. Учениците од Малина Попиванова ќе тргнат први во 10:30 часот, а последни кои ќе се приклучат на дефилето се учениците од Свети Кирил и Методи. Меѓутоа, централната приредба за која што ќе се одвива на летната сцена во Домот на културата Бели Могри ќе биде за најмладите, односно за учениците, за децата од Павлина Велјанова. Сите клонови ќе имаат свои точки, ќе се претстават со најразлични шеги и се надевам дека граѓаните ќе уживаат во маските кои што ги приредија сите деца од градинката и сите ученици од основните училишта. Инаку, 1 април е ден на шегата и на тој ден низ улиците во центарот на Кочани ќе можат да се видат многу насмејани лица покриени со интересни маски, кои ќе ги промовираат учениците и дечињата од градинките.